Хубаво, шо прашавте. Сега тука е дилемата кај пациентите. Често се случува пациент да каже, знаете што, јас лековите не ги пијам со алкохол. Ги пијам покасно. Или од кога ќе се напијам лек алкохолот го пие покасно. И добро е што е така, затоа што најлоша, да речам, комбинација е да лекот го пие со алкохолот, затоа што веќе имаме директно интерреакција. А што е проблемот? Проблемот е што 99% од лековите што ги даваме за лекување на кардиоваскуларни заболувања се со 24 часовно дејство. Значи логично ние сакаме лекот да го заштити пациентот цело денонотје. Дали е на пример притисок, дали е аритмија, дали е срцева слабост. Има лекови што делуваат 24 сата, часа ги дозираме еднаш на ден. Има лекови пократко делуваат, ги дозираме два пати на ден. Меѓутоа, што сакам да кажам, независно кога ќе го испие лекот, независно кога ќе го испие алкохолот, тие во организмот доаѓаат во интерреакција. И тоа не директна интерреакција, а црниот дроп, сите знаеме, е лабораторија, централна лабораторија. Значи, се поминува преку црниот дроп. Ајде да не речам се, нешто се елиминира само преку бубрезите, меѓутоа, најголемиот дел од токсините во организмот, лековите, дел од лековите, за да се активираат, поминуваат преку црниот дроп. Трпат промена во црниот дроп и тогаш се активни. Тоа е случај и со хормони и со други работи. И алкохолот поминува преку црниот дроп. Црниот дроп е тој што го метаболизира алкохолот и потоа го елиминираме. Е, сега тука е проблема. Алкохолот, да, поминувајќи преку црниот дроп, има интерреакција со лековите.